Почитувани го следите на делното интервју на Радио Слободна Европа. Гостин е председателот на Сдруженијето на новинари на Македонија, Младен Чадиковски. Господине Чадиковски, 3 мај е светскиот ден на слободата на печатот, кој треба да биде потсетник за владите да ја почитуваат слободата на медиумите. Колку владата во моментов ги почитува медиумските слободи? На 3 мај секогаш се потсетуваме на ова што значи слобода на медиумите и слобода на печатот. Во Македонија ситуацијата, ако треба да ја определиме со неколку зборови, би значило дека ние сега имаме прилично силна слобода на говор и слобода на медиуми од аспект на јавно говорење, слободна мисла. Значи, тоа не се забранува. Но имаме еден постојан проблем со тоа што медиумите генерално не се финансиски независни во нашето општество, зашто причините се одат далеку наназад. Станува збор за голем број на медиуми на еден мал ограничен пазар, така што постојано влада една тенденција на автоцензура и самоцензура и кај собствениците на медиумите и кај главните уредници, па дури и кај новинарите. Така да од тој аспект не сме задоволни колку слободата на медиумите е голема, бидејќи структурално практично нема поголеми промени во она што се нарекува медиумски пазар. Во овој другиот дел не би можел да кажам дека има големи проблеми. Повремено се јавуваат инстантни проблеми за одредени ситуации со одредени функционери, меѓутоа на генерално ниво состојбата е задоволителна, барем во однос на она што беше во минатото. Македонија е сега рангирана на 92-то место на светската листа на слобода на медиумите. На што се должи тоа што и натаму нема значително подобрување во рангирањето на земјава? Токму така, ово е еден многу бавен напредок на слободата на медиумите. Практично ова не е ни некој напредок од 2 места кои што се случија од лани до сега на листата на Репортери без граници и постојат повеќе причини зошто е ова вака. Прво е тоа што воопшто не се решаваат нападите и заканите врз новинарите, немаат институционална судска завршница. Значи, лани од 16 случаи само еден беше решен, што навистина ги охрабрува понатаму и сите други оние насилници и заканувачи да продолжат на овој или на оној начин, најчесто преку социјалните мрежи, меѓутоа некогаш и физички да се закануваат или да напаѓаат новинари. Во овој сегмент ние постојано бараме да биде третиран нападот врз новинарите како службено лице. Сега конечно имаме една верзија на закон која што треба да помине, во која што тоа ќе се случи. Се надеваме дека во наредниот период тоа ќе биде. Втората причина е зошто немаме еден посериозен напредок напред на оваа листа е ова за што претходно зборував, тоа е структурата на самата медиумска сцена во која што имаме огромен број на медиуми на еден мал пазар за реклами и тоа не им ја дава на медиумите доволната слобода да не зависат од никого во овој процес на креирање и создавање на вести и информации во битка за вистината. Практично таа спрега меѓу политиката, бизнисот и медиумите постојано обстојува. Тоа можеби не е на она вулгарно ниво на кое што беше порано, меѓутоа зад кулисите се случуваат тие проблеми кои што нас не држат во една неизвестност кон тоа како ќе се движи слободата на медиумите. Дали оваа влада по 4 години владење можеше да стори повеќе во однос на слободата на медиумите? Секако дека можеше. Значи, секоја влада може да стори многу повеќе за слободата на медиумите со тоа што ќе го остави новинарството слободно да функционира на пазарот и да се бори врз еднакви пазарни услови, да овозможи една битка за квалитет и битка за вистината. Кај нас тоа во одреден сегмент се случи, особено по промената на власта, меѓутоа овие тенденции кои што продолжија понатаму,
кои што дел од медиумите, кои што претходно беа навикнати на оној начин на делување на кој што беа навикнати во време на претходната власт на Никола Груевски, практично продолжија и сега во истиот манир, а се сменија само улогите. Мислам дека во ова моравме да направиме една дистинкција во однос на тоа што значи релевантен медиум, што значи медиум и новинарство кое што се бори за објективно и професионално новинарство, а што значат медиумите кои што се основани или се основаат заради пропагандистички цели. Се уште не се избрани членови на нов совет на Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги и на програмски совет на МРТВ. Како оваа ситуација влијае врз работата и функционирањето на медиумите во земјава? Тоа е можеби една и од клучните работи и сфери во кои што може и треба да се направат значајни поместувања. Зошто ова го зборам? Зашто МРТВ како јавен сервис може да има исклучително значајна улога во подигањето на стандардите од секој аспект во медиумската сфера. Тоа би значило дека МРТВ треба и може да прерасне во информативен лидер на пазарот, кој што понатаму ќе го следат и останатите медиумски куќи и тоа ќе придонесе за кревање на стандардот на целата медиумска сфера. Ова го зборам од аспект на професионалноста и етичноста, но и од аспект на она што се вели социјална положба на новинарите и останати медиумски работници и вработени, на нивните плати, на нивната сигурност во работењето. Тоа, за жал, се уште тие промени не се случени, подобрувања во МРТВ во последниот период има, и тие се сериозни, но особено се во делот на едукативната, образовната, спортската програма. Во информативната програма се уште се чекаат некои резултати. Да, програмата е избалансирана, меѓутоа е потребен еден поатрактивен, позначаен напредок во целиот тој систем, за да може да се наметне како информативен лидер на пазарот. ЗНМ го донесе регистарот на професионални медиуми. Каков е ефектот од регистарот? Дали бизнисмените сега повеќе се рекламираат во професионални медиуми? Ефектот од регистарот е повеќе слоен во овој момент, иако не можам да тврдам до крај дека сме супер задоволни од начинот на кој тоа е прифатено од одредени групи во општеството. Прво е значајно дека имаме една бројка од 140 медиуми, онлайн медиуми, кои што сакаат и се придржуваат во најголема мера до овие професионални и етички стандарди во онлайн сферата, што е навистина напредок од она што беше порано. Го направивме регистарот заедно со Стопанската комора на Македонија, со намера да бизнисмените ги пласираат своите рекламни кампањи токму на медиумите кои се веќе препознаени како професионални и етички во своето известување. Ова беше со намера да помогнеме токму на тие медиуми кои сакаат да се држат до стандардите. Тоа е нашата основна примарна задача на ЗНМ е почитување на професионалните стандарди во новинарството. Една година потоа не можам да кажам дека сум до крај задоволен со тоа како бизнисот одговори на ова барање или на овој апел кој што дојде и од самата Стопанска комора и од нас новинарските организации се разбира, но продолжуваме понатаму да се убедуваме едни со други дека тоа е патот и начинот по кој што треба да чекориме. Значи, само регулацијата мора да биде основен двигател во овој дел. Како гледате на актуелнава ситуација на хиперпродукција на вести, особено на интернет и на социјалните мрежи? Како тоа влијае врз граѓаните? Ова е еден вид на, како се вели, копи-пест или брзи прсти новинарство, кое што навистина нема врска со вистинското новинарство. Јас се разбирам потребата на онлайн медиумите да се борат на пазарот за да добијат повеќе кликови, меѓутоа таа не смее да биде основен двигател на онлайн медиумите, бидејќи ако тоа се случи, се случуваат и грешки, а се случуваат и репликации на одредени вести кои што некогаш и немаат врска со вистината. Затоа некогаш имаме и проблем со ширењето на овој дезинформативен наратив кој што ќе излезе од одредена извора, други некритички ќе го преземат или распространат и расшират, бидејќи ќе им се види интересен и подобен за
кликање и добивање вести и информации. Затоа тука апелирам и до маркетинг агенциите, не само до бизнисмените. Не сме единствен предуслов во пласирањето на нивните рекламни кампањи да биде кликот. Кликот не води кон подобро новинарство. Обштествена одговорност имаме сите. Имаме ние новинарските организации, имаме ние новинарите. Меѓутоа имаат и бизнисмените, па имаат и маркетинг агенциите кои располагаат со големи буџети. Ако не сватиме сите заедно дека во оваа обштествена одговорност можеме да се доведеме во ситуација да направиме инфодемија, наместо да се бориме за правилни, квалитетни вредности, тогаш на крајот на денот ништо не сме направиле. Бидејќи пари ќе имаат оние што се копи-пейст или фейк новинари, а нема да имаме доволно средства да го финансираме истражувачкото, аналитичкото, професионалното новинарство, кое што да, бара повеќе ресурси, меѓутоа тоа влијае понатаму на целото општество и на јавноста. Колку според вас во моментов граѓаните имаат доверба во работата на новинарите? Ние повремено правиме некој тип на ваков тип на анкети. За жал, довербата кон новинарите и новинарството е опадната во последниве десетина години. Тоа веќе сите го знаеме. Да не се навраќам на причините понатаму. Сега причините се малку поинакви од тогаш. Сега станува збор токму за ова што сега го зборуваме, дека се промовираат и функционираат медиуми кои што практично функционираат од пропагандни мотиви. Тие се некогаш создадени или од политички партии, или од политички центри, или од бизнис центри на моќ, некогаш пак работат за одредени политички партии или политички центри на моќ. Тоа обичниот граѓанин го препознава и токму заради тоа се губи довербата во целокупното новинарство. Беа вакцинирани новинарите над 40 годишна возраст и оние со хронични болести, дали и останатите ќе бидат вакцинирани преку ЗНН? Да, во тек се разговори и за ова со Министерството за здравство. Моје очекување е дека во текот на месец мај сите новинари и медиумски работници, практично вработени во медиумските куќи, ќе бидат вакцинирани против COVID-19. Станува збор за бројка вкупна од над 2000 луѓе практично кои што работат и во медиумски информативни изданија. Значи тука станува збор, не правиме поделба и на интернет портали и на телевизии, радија, вестници, практично сето она што има допир со новинарската сфера. Господине Чадиковски, ви благодарам за интервјуто. Благодарам. Почитувани, го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.